Вашето бебе ја заслужува најдобрата нега и внимание, а со камерата за набљудување Луа од Кикабу тоа станува полесно и попрактично. Во кутијата има кабел, адаптер, штрафчиња за качување на ѕид и камерата. Сега ќе ви прикажам како да ја вклучите камерата. А сега следува поврзување со телефонот. Се поврзувате на вашето Wi-Fi. Потоа, ја симнувате апликацијата од продавницата за апликации на вашиот телефон, која се нарекува IPC 360 Home. Ја симнувате и ја отварате апликацијата. Правите нов акаунт, каде што на првото поле внесувате ваш мејл. На третото и четвртото поле внесувате пасворд, додека во меѓувреме од апликацијата ви пристига код на мејл, кој го копирате и го внесувате на второто поле. Притискате „Пријави се“ и апликацијата автоматски ќе се логира. Потоа притискате „Додади уред“ и го скенирате QR кодот кој се наоѓа позади на камерата. Ако на камерата не свети црвено, правите рестарт со иглата која ја има во пакувањето и го штиклирате полето. Потоа „Следно“ и „Придружи се“. Повторно се логирате на вашето Wi-Fi и чекате да се поврзе камерата и телефонот. Овој процес може да потрае неколку секунди. Избирате каде ќе ви се наоѓа камерата во домот и потоа притискате „Крај“. Притискате „Плей“, камерата е веќе поврзана и може да го набљудувате вашето бебе преку мобилниот телефон. Погледнете го нашето претходно видео од бежичната камера Пингвин, претплатете се на нашиот канал и за повеќе информации посетете ја нашата страница Локо Гроко. Локо Гроко, сѐ за вашите најмили.